Почитувани сограѓани, ни преостануваат само уште два дена до вториот круг на претседателските избори. Народот ги препозна лагите и манипулациите на оваа власт уште во првиот круг. Победивме во 47 општини, а од недела натаму нема да биде веќе исто во Република Македонија. 5 мај ќе биде ден на пресвртот, после кој враќање нема. Власта е во паника, а тоа го препознаа сите граѓани. Народот ги казни штетните политики на оваа влада, а не однесувањето на поединци. Во Македонија никогаш не се живеело потешко, потфрлија на секое поле. Тргуваа со македонските национални интереси, потфрлија во економијата, потфрлија во земјоделството. Но фактурата за сето ова ќе биде испорачана на 5 мај во недела. Од друга страна, жалосно е што нивниот кандидат за претседател бега од телевизиски дуели. Го разбираме, но не го оправдуваме, бидејќи после телевизиските дуели во првиот круг евидентна беше разликата меѓу двата претседателски кандидати. Гордана Силјановска Давкова со сиот свој интегритет и достоинство е гарант дека ќе ја врати правдата во Република Македонија. Зоран Заев и неговите катастрофални политики мора да бидат поразени и што побргу земјата да тргне напред. Оваа власт мора да биде поразена за Македонија да има успех. Успехот е гарантиран со глас за Гордана Силјановска Давкова. Гласот за Гордана Силјановска Давкова значи глас за сегашните и идните генерации. Гласот за Гордана Силјановска Давкова значи глас за успех и просперитет, развој на секое поле и отстранување на црните облаци кои надвиснаа над граѓаните откако Зоран Заев ги води. Македонија мора да оди напред. Македонија заслужува иднина. Македонија заслужува да биде земја во која се живее мирно и достоинствено. Победата на Гордана Силјановска Давкова и на ВМРО-ДПМНЕ ќе биде почеток на една нова ера во политиката, почеток во кој претседателот е олицетворение на промените кои треба да се случат. Затоа, на 5 мај, да испаднеме и да го дадеме гласот за професорката Гордана Силјановска Давкова, да го дадеме гласот за подобро утре, за подобар живот. Глас за надеж за сите граѓани на оваа земја. Глас од кој зависи судбината и иднината на Република Македонија.